Православните верници денеска го празнуваат Источен петок. На првиот петок по Великден се празнува обновувањето на храмот на Пресвета Богородица во Цариград, наречен Живоносен извор, поради чудотворниот извор со вода што се наоѓа во него. Во Куманово традиционално секоја година црквата Света Петка во населбата Бедиње, местото на централното празнување и ги собира верниците во поголем број. Утрово во чест на Источен петок митрополитот Кумановско-Осоговски господин Григорий заедно со свештениците од служија света литургија, пошто беше извршен чин на осветување на водата, а се пресекоа и колачи и се предаде кумството за наредната година. Верниците се помолија пред иконите, запалија свеки за здравје и оставаа великденски јајца. Тој време има моја мајка овде сестру, овде е тупани, музика, народ и навечер овој пут корза, овде е тупани, играње, љубови. Леле, много е било убаво, али ја не знам зашто се вакој напушти. Гле, нема ништо да се весели човек. Весело е било. Е, тако е, много е било убаво. Е, па вакој, овој празник се празникуе тако и е редно по Великден и пред Великден. Пред Великден Црн петак га викав. Црн петак. Тој ден су го разапенјале Исус Христоса, а овој пославимо после Великден. Овој е било како собор и како слава, тој време. Доваѓаме због празник Балаклија, што петка, доваѓаме Балаклија да дава здравие за тој све најубаво. Може ли да не правите една споредба од предходните години и последниве 2-3 години? Беше ли помасовно? Сега гледаме... Помасовно беше, поубаво беше, и секи убаво, али помасовно беше. Луѓето се доваѓаат за здраве, за среќу. Свако година луѓето во некој новој улица која сме се правиле, и доваѓа се сече се колаше, свако година нови кумови се забирао. Треба ли да се омасови овој празник? Треба, да. Али се поради овој кризу, и поради корону, највише се народ и удалји, и тоа кога доаѓа максимум знаеш. И пак, па се припазујава, не е баш е достарно. Луѓето си доаѓаат и децата да ги доведуваат тука и се најубаво е, што да кажеме. Али по народ имало, повеќе е било понапред од колку сега, знаеш. Дали се ради короната не и за тоа, иначе има луѓе ви што сеќа тука колачи си доаѓаат. На овој ден луѓето ги посетуваат изворите и ги мијат лицето и очите, или три пати преку себе префрлаат вода од изворите, заради тоа што се верува дека Богородица на Источен петок му ги мијала раните на Исус.